заминувам заедно со голманот, имавме едно појачање земено од Румунија. И тој заедно со него како во пакет, тој првен заминува во Маđарска и на негова препорака ме вика таму да одам да играм во Маđарска и поминувам таму скоро 3 години, 3,5 години во Маđарска. Ѓунгеш, како се викаш? Ѓунгеш, да, Ѓунгеш. Таа екипа влегува тогаш во прва лига и земаат појачање. Мене ме има земено двајца срби од Суботица и после тоа земаат уште еден од Пролетер Нафтагас. Значи бевме негде околу 4-5 појачања. Целта му беше да обстанеме во лигата. Сите надвор од Унгарија. Да, сите. Знаете и како е во Унгарија професионализам поголем него што по Весфрем се гледа сега еден од најсилните. Тоа беше и Лазаров. Со него игравме против него, со Лазаров баш се видов, мислам една. Да, во Весфрем беше. Мислам дека една или две сезони во Весфрем, после тоа си заминува Лазаров, заминува во Загреб. Во Загреб, после. Да, јас останувам, па доаѓа брат му на Лазаров, Филип, тој оди во Тото Бања игра. И така тие почетоци веќе почнавме македонците да навлегуваат во унгарскиот ракомет. Во унгарскиот ракомет. Сакам да се навратам пак за Ѓунгеш. Целта на екипата беше да обстанеме, а ние стигнавме да играме до плейоф. И првата година бев на екипата бев втор стрелец без да шутирам пенали, после другата година бев најдобар стрелец и прогласен во градот како најдобар играч. И ден денес кога ќе одам таму, срдечно ме пречекуваат и 2006-2009 беше периодот кога беше во Унгарија. Во Унгарија истекнаа многу пријатели. И овде еден период му помогнав на конзулатот што е во Битола отворен за преведување. Сашо Јанакиевски, сега е тој конзулат битолски. Му помогав, со него му помогав за преведување, за да стапи во некои контакти таму. Ти унгарскиот го научи во меѓувреме. Да, го зборам. Тежок јазик е, али не го зборам така литературно, току јас се научив. Да се разбереш, да објасниш. Мислам, да, контакти, да. И многу ми помогна што дури и сега и со ќерката таму се школува, ми помогнуваат, конзулатот наш таму ми помогна да има стипендија и на постдипломски и така. Пред да одиш таму, имаше една ситуација, често вака во ракометниот свет се говори, дека тоа беше практично еден настан за Гинис. Мечот со Куманов. На еден меч ти постигна 31 гол. Како се случи тоа? За која екипа играше и кој беше рекордот до тогаш кој го држеше по број на постигнати голови на еден надпревар? Јас тогаш играв за Кавадарци, игравме во Куманово. И утакмицата како што започна јас првото полувреме дадов негде 13 гола, така нешто, не можам сега да се сетам. И добро се сеќавам од Металург имаше на пивотот, не можам да се сетам како се презиваше, имаше даено тој 21 гол. И ови од клупата ми викаат Златко продолжи да го собориш рекордот, за да можеме да го малци секако дека и помош имав од другите соиграчи. И како што течеше утакмицата, веќе ги заминав тие голови, 20 на 24, то толку ги броев и после се олабев и си како што течеше утакмицата и ми беше целта само тоа да го поминам тој. А играчите само тебе те бара или ти сам се изборуваше за позиција? Нешто тие ме бара, мораше да поможам. На контри одеше тоа? Контри, играв и среден, и пенали шутирав и се. На секоја позиција само да дадеш гол. Маријан и Драган Начевски ја судеја таа утакмица и кога заврши утакмицата, после бројето 31 голи, сам ја не можев да верувам. Дома кога му се јавам, велам дадов 31 гол, не може никој да верува. На другарите како заврши утакмицата се ме прашува колку гола даде, велам 31 гол. А вкупно 45 колку даде? 45, а Куманово имаше даено, мислам дека 32 или 33 гола, заедно цела екипа. Значи ти да секој 2 минути по еден гол. Да. Така доаѓаше, да, просек. Инаку се случуваше во минута 2 да дадеш и така. А во Гинис го имаше рекордот го држеше Душебаев, сегашниот тренер
на Колку голови? тој имаше 27, а јас 31. Значи, тука го мина Го минав, али после славниот тоа, кога Душебај. го постигнав головите, после тоа, знаеш, сите разговараат, гледаат, бараат кој колку има најмногу голови постигнато и тоа ми е така една, тоа што би бев најдобар стрелец во првенството. Ти овде имаш едно признание, еве баш тоа што го кажа, најдобар стрелец, сезона 2004-2005, Златко Димитровски. Во таа сезона ти настапуваше за Тиквеш, Да. Според тоа може да се заклучи оти убави денови ракометни беа тие минати во Кавадарци за тебе. Да, за мојата кариера и бев многу... Мислам, јас во сите градови каде што одев, си поминував многу добро. Добро, И во ти си Скопје, и во таков и Металург. како човек си ја вршиш Да, и својата оставам работа, траги и ден денес. се дружиш и Да, така. и ден денес, после мојата кариера, сегде сум добре дојден, сегде имам пријатели, али тоа е фактички спортот што го Да, трени. младите да ги Младите зближуваат, да се зближуваат дружат. или после кариерата да имаш Контакти во текот на контакти, животот со тие Пријателството луѓе. е Ти кај награда, нив, тие кај тебе и така. Пријателството е награда на спортот. Да се вратиме малку на репрезентативните денови твои, нешто споменавме. Сега ти ке ни кажеш кога најчесто настапуваше за сениорската репрезентација на Македонија и да оделиш некои од тие надпревари. Бидејќи кажа, сите ги пречекуваш и ги испраќаш и ти Ви исто и остануваш. во репрезентацијата фатив. Например, со Аце Станковски, со Драган Маринковиќ, со Пепи Манасков и таа генерација имав неколку настапи, Зарков со таа генерација, али така во моје сеќавање ми остана квалификациите што ги игравме со Исланд. Може на несреќа наша, тогаш Исланд беше една страшна екипа, ако се сеќавате со Сигурдсон, со Исланд од секогаш во мачка конкуренција, па Да. подоцна и во женска имал силна Да, и репрезентација. никако во првите години не испаѓа, али сега му се реваншираме. Исланд сега не може да крени глава од нас. Фактички кога ќе играат со нас, А ги Исланд губат беше пораз. и олимписки вице шампион 2008 Па таа година изгубивме во Исланд на квалификација. во да. Пекинг, во финалето исланѓаните загубија од Франција на Олимпијадата. Да. После имаше ни квалификации за на европско, се сеќавам за Италија, игравме со репрезентацијата на Југославија, тогаш уште Југославија беше играја Србија и Црна Гора, али се водеа Како СР Југославија. Да, како Република Југославија. Се сеќавам на тој надпревар во Скопје, тоаш беше таа добра генерација, ако се сеќавате на Перич, на Жигица Милосавлевиќ, на Перуничиć, на Јовановиќ, Неделко Јовановиќ, на Шкрбиќ. Жигица и во Македонија Да. долго време и тој беше крилце, ми се чини. Да, играше како за тема. Куманово во Шевро. Да, во Куманово. Тој играше десно крило. јас Шевро играв Куманово, лево, да. Шевро кога освои купот тамо. Да. 90-тите години, тој беше. Ти играше во репрезентацијата, меѓутоа не настапи на првото европско првенство за нас во Италија, Да, во тоа- Мерано и во Во Болцано. Мерано тоаш на припремите или Кон мислам за крајот на клубот. Да. минатиот век. Се задобив со повреда и ради повреда не заминав таму. Не, тоаш требаше јас, Стевче Лишевски и Аце Станковски, мислам така беа тие крила. Ради повреда не успеав да заминам таму А на Мерано. подоцна по тоа европско првенство ти продолжи Пак кога после ја си залечи продолжував, да, имав. повредата и играше. Да. За репрезентацијата сега за тој втор период по повредата По повредата вака имаше една промена на генерација во репрезентацијата. Фактички ние бевме како тим репрезентација. Пелистер, тоаш и добри резултати имавме со Пелистер екипата. Али никогаш не успеавме, уште еднаш успеавме да се пласираме на светско во Египет и после тоа во квалификациите испаѓавме, ви кажав, жалосно тоа со Исланд ставно Да. ни паѓа. Сега малце полесно дека сме во голема Веќе рейтингот ни е поголем и повисок и на Македонија му паѓаат полесни екипи, а тогаш ни паѓа многу потешки. што велиме во последниот барабан бевме Во и последни и најтешки. стално така се мачевме А сега тука клас. сме меѓу оние Да. подобро рангираните Подобро рангирани и репрезентации. секако тоа е
резултат на добрите успеси И на резултатите што ги постигнуваме на завршите во приреди. Србија, да. Да, и мислам дека сега котираме на добро место машката репрезентација, што тоа се гордеем. Тебе сигурно ти е драго, затоа што се ти гордеем и за нив навиваме. беше актер во тие мигови кога се создаваше таа репрезентација која зачекори цврсто на меѓународната сцена. Жалосно е само што не успеавме да се пласираме на Олимпијадата. На Олимпијада тоа ќе беше врв на оваа генерација што го има и мада имавме голема шанса, не знам што се случи тоа во тие моменти, мада ми е жал, мада сите сакаа, тоа е на животна желба на секој спортист, на секој ракометар да учествуваш на Олимпијада и е жалосно ти веќе стигнаја до целта, али не мина, не мина. Јас мислам дека беа пресигурни во себе дека ќе ги минат. Никогаш не ти дава никој на тацна да одиш на Олимпијада, иако е поста по тебе, сите се борат и сите ја сакаат и ја пожелуваат таа Олимпијада. И мислам тоа не казнува, али тоа нека биде поука за помладите, за другите генерации кои доаѓаат, да не ја направат истата грешка. Твојата кариера полека се ближи кон крајот. Таму после 2009-та се враќаш од Унгарија и овде играш за Пелистер. Сега за тој период како изгледаше да се игра за Пелистер и дали Пелистер го имаше оној ист шмекот пред 10 години или беше загубено основното што го красеше клубот, и другарството, и квалитетот, па и спонзорирањето, наидуваше се почесто клубот на проблеми? Па, како секој спортист, крајот на кариерата сака да се заврши во својот матичен клуб, во родниот крај. Така и мојата желба беше така, мада имав уште 2 години, али се осеќав некако уморен и сакав, а веќе Пелистер во тоа време почна да ги губи спонзорите, почна да пропаѓа, веќе и беше во голема криза. И ден денес, од тогаш, мислам дека од тие години веќе почнуваше Пелистер да, тежок збор е да кажувам, да тони, веќе да не може да се врати, да го фати тој колосек кој го фатија Металург и Вардар денешен. Да, можеше исто и Пелистер, бидејќи имаше услови. Битола е ракометен град да го постигне тоа ниво. Да, проблеми беа спонзорите и финансиите за клубот. Тоаш ние од таа генерација, јас се вратив Александар Зарков Фитој за да поможиме, да му помогнеме Иван Марковски, да го вратиме клубот на старите патеки, да пробаме да го вратиме. И ради тие причини го раскивам договорот пред време, уште 2 години и се враќам во Пелистер за да го вратиме. Игравме, се носевме, ако се сеќавате на тоа финале на купот тоа со Металург, овде во Битола кога игравме прво полувреме му водевме, ние бевме, можам да речем, тројцата играчи, четворица со Кире Поповски и Никола, со мене, со Иван Марковски, со Николовски, Игор Николовски, со Зарков. Ние четворицата, 5 души имавме години заедно, колку што има цела екипа на Металург. И му дадовме отпор, за да тоа го игравме од срце таа утакмица, дадовме за да му дајме на знаење на битолската јавност и на битолските татковци за да поможе, за да го вратиме Металург. Дека Пелистер да не се предава. Не се предава и да колку што може кој било да ни помогне финансиски, за да остане тој Пелистер што бил порано. Али не наидовме најверојатно на разбирање, тоа беше само еден блесок и после тоа веќе знаете што се случува со Пелистер. Ништо, еве се мачи да се врати повторно на голема врата. Никогаш во историјата не играл биде фактор како порано оваа година и тоа е жалосно и како и секој од бившите ракометари и сите што играле ракомети што биле во клубот, му е многу тешко и мачно кога ќе гледам вака дека Пелистер го нема на местото каде што му е. Оти верувајте и сегде кај што ќе одевме во странство Пелистер, никој не прашуваше Македонија, кој сите прашуваа Пелистер, што се случува со Пелистер? Каде е сега Пелистер?
никој не велеше Металург или Вардар. Тие веле Скопје, екипа од Скопје, никој не ги знаеше ни, али сега како што сиде годините се направи една промена, Да. ракометот веќе почна и децата и генерацијски, сите сега го знаат повеќе Металург или Вардар него Пелистер. И сега реков на почетокот, најстариот Пеце ракометар, твојот татко. Неговиот син ти, Златко ракометар. Твојот син Мојот ракометар. син, ракометар, да. Тој ги продолжи ради таа криза што е во Пелистер. Тој тренираше за помладокот и од Колку години има? сега направи 18 години Иван Димитровски. Да. Ги почна првите почетоци да игра тука во Пелистер во помладокот, али после неколку такмици кои ги изигра тука од Вардар, ни се јавија кои сакаат да го земат да Столе Петрушевски, тренер на помладокот на Вардар, или на трета екипа, како иде тоа, ми се јави и рече дали сакаш, дали може да дојде твојот син да дојде да проба, сакаме да подпиши за Вардар. Тој имаше 17 години, тоа беше прошлата година. Со тешко срце го пуштав да игра во Вардар. Знаете какво ривалство имаше Пелистер и Вардар, али условите и Да. Има разлика во Има условите голема таму и разлика. овде, таму има шанса да се развива. да, и со тоа Овде му може би во дозволи, да. подобри времења и да Пак се и врати. се врати, али секој сака за своето дете најдоброто и јас така одлучив и решив и тој голема желба имаше. Заминува да игра за Вардар и мислам дека добро напредува. На која позиција игра? Игра лево крило, исто како мене. Значи, На лево крило и со работа мислам дека ќе биде добар. Ке не дај Боже да е подобар и од дедо ми и од татко ми. а, во семејството има и други членови? Имам внук од сестра ми кој игра кошарка и тој игра за јуниорска репрезентација на Македонија. Сега го има земено. Виктор Ташковски. Значи, фамилијата ни е само за спорт. Спортскиот ген, Спортскиот значи, ген продолжува, доминира и да. продолжува. Да. А, каде се гледа Златко Димитровски, еве натаму, например, во битолскиот и македонскиот ракомет? За сега, како што стојат работите, јас му стојам на располагање на клубот кога сака да му помогнам, али одам и во други прилики, одам ги бодрам, навивам за нив и ќе навивам. Имаше една прилика, баш синот ме праша, вели сега кој ќе игра Вардар со Пелистер, за кој ќе навиваш, јас му се знае за кој ќе навивам, тој мислеше ќе речем за Вардар, јас му за Пелистер ќе навивам, али ќе навивам и за тебе да играш добро. Ќе ми биде драго да победи Пелистер, а ти добро да изиграш. Добро си го кажав. Значи, за двата клуба. За Едниот двата ти е клуба. матичен, вториот Да. синот игра тамо и Да. нелогично е да не навиваш и за тој клуб. Да. Кај што игра синот и за неговата перспектива, каква кариера му прогнозираш? Еве, за сега, според тоа што го кажа до сега, се добро се одвива. Мислам дека со работа тој талентот го има, али ако не работи и со него исто да разговараме, работата е 100% го прави добар играч. Затоа има услови, има талент, му останува уште него да работи како што треба и мислам дека ќе биде добар играч. И на крајот од овој разговор би те запрашал, тоа обично вака во разговорите ги прашувам и другите наши легенди, за некој момент од кариерата што ти оставил вака посебно впечаток и на кој што се сеќаваш, дали е тоа некој убав момент, па се враќаш во минатото и така некако се враќаат и тие чувства, или некој момент што те растажил вака од твојата кариера, да го одделиш она есенцијалното? Две работи ќе кажем, и момент кој ме растажил и момент кој ме направил многу среќен. Ке се навратам пак, најтажен сум бил моментот кога со утакмицата со Лемго, затоа што се ни беше на докфат, на дланка и после таа утакмица, па не знам колку време не можевме да се
да се совземиме. И ден денес, кога ќе седниме старите играчи, да пиеме кафе, се навраќаме на тие моменти, на тој тажен момент. Тој не е само за нас и за мене, тој е тажен момент и за Битола, за како градот и сите и за македонскиот спорт, али нарочито за Битола како град. Оти цела Битола, кога ќе му речеш Лемго, сите исто како да ги пресекува некого, како да му кини радоста. Одма се сеќаваат на тие тажни моменти. Верувајте, 5000 публика после завршувањето на мечот во салата беше штама. Занемеа. Не можеа да се свестат што се случи. Тоа беше молк, еден не знам колку 10-15 минути, не знае, исто и ние седевме така и се чудевме. Тоа е едниот. Вториот момент рече тажен и радосен. Радосниот. Радосниот момент ми е кога го постигнав победоносниот гол во Грција со Килкис во четвртфиналето. Тогаш игравме на пенали и се сеќавам дека беше многу тешко такмица, не има дозволено, таму беше фактички како рат, како војна, не дозволија ни новинари да присуствуваат, ни телевизија да се снима. Бевме толку навредувани од публиката, дури ми имаа потурени со топло чоколадо. И утакмицата 5 разлика, тука беше таму 5 и требаше на пенали, исто беше резултатот. И последниот пенал јас го шутирав. И ако постигнеш гол, крај и победа. Ако промашиш, продолжува серијата. Да, серијата. И толку бев сигурен што на екипата му реков бегајте во соблекувална, ќе го дам сигурно голот и победуваме. И така се случи. И тој момент ден денес си се сеќавам и така ми дава некои пријатни сеќавања и ме прават среќен. А публиката? Публиката, верувајте, не беше свесна што се случи. Затоа што ние веќе не бевме на теренот и се плашевме да нема некаков инцидент. Знаете, Грција, веднаш трчање кон трчање во соблекувалната и кога влегов внатре, се сеќавам почнавме да скандираме Македонија за инат на публиката, на грците и ни фрлија и созавец и така беше, едва излеговме дури со милиција, со кордони, со војска не донесоа до граница. Али ми беше тој момент драг затоа што како да ја победивме и Грција, тоа така ми остае, така ми е во душата. И ми остави тоа најдрага победа ми е во мојата кариера. Дали некогаш си се покаал воопшто што еве си посветил толку време на ракомето, дали си помислил можеби да си бил во некоја друга работа, би постигнал нешто повеќе и така, или си задоволен од она што си го направил и што си го оставил зад себе како ракометар? Никогаш во животот не се каам за дека се занимавав со ракомето и уште еден живот имам да ми поклонат, пак би одбрал истиот ракометот и спортот. Спортот е не знам како да кажем, работа што нуди многу убавени, што нуди и радосни моменти и среќни моменти. Па и животот е испреплетен, не секогаш се убаво, некогаш има и маки, а ти како играч си минал ни се и мачни и убави моменти. Тоа е нормално, и се одрекуваш од некои големи работи, али на крајот победата и другарството и пријателството ти го прави најсреќен животот. Златко, ти благодарам за гостувањето во нашата емисија посветена на македонските спортски легенди. Уште еднаш на крајот да кажам дека тоа беше Златко Димитровски, нашиот познат ракометар. Имаше богата кариера овде во Македонија, настапуваше за повеќе клубови. Беше и репрезентативец уште од оние први денови кога почна да се кали и создава нашата национална репрезентација, исто така имаше и меѓународна кариера настапувајќи во Унгарија. Сега очекуваме неговиот син да продолжи постапките на Златко и на неговиот дедо.